Вчера се одигра седмото коло од третата фудбалска лига Исток. Фудбалскиот клуб Осогово на гостински терен ја совлада домашната екипа 1 мај со резултат 6:0. Втората екипа од Кочани, која се надпреварува во третата лига Агрос од Градовци, го загуби дуелот во пробишти под домакинот Рудар со резултат од 6:0. Со оваа победа жолтосините се искачија на четвртото место со 15 бода, 4 помалку од првопласираната Тиверија, која води на табелата со 19 бодови. Агрос од Градовци е на 12-тото место.